Станари на пет згради кои што се наоѓаат на улица Босна и Херцеговина изразија револт поради како што велат одземање на имотот за кој што плаќале прикупување на становите. Велат дека нема да дозволат никој да влезе во нивниот имот. Гневни се поради започнувањето на градежните работи во делот на проширувањето на булеварот кој се наоѓа во непосредна близина на зградите, како и најавите кои ги добиле од одговорните лица во изведувањето на проектот, каде што се предвидувало изградба на висок зид за кој според нив за реализација на овој проект му се одземало голем дел од паркинг просторот за што претходно станарите не биле информирани од надлежните институции. Бараат да се запознаат со основниот проект за проширување и реконструкција на улицата Босна и Херцеговина. Ќе ни биде стаен зид пред зграда, значи пред влезот. И ние апелираме, значи, до сите органи компетентни што се, да доаѓат и да ни кажат што се случува, значи, со нас, со судбината на нашите деца тука. Све додека не доаѓа, ние нема да пуштеме ни багер, ни човек тука, ни ништо. Значи, ако треба, ќе жртвуваме тука, ќе затвориме улица. Ова е наше, наш имот е ова. Зидот ќе биде 2 метра ширина. И сега, 2 метра ширина, буквално ни доаѓа до скалите. И сега, не знам како замислуваат ние 800 станари што живееме тука, како ќе живееме? 400 до 500 се деца. Ако тие деца сакаме да ги растеме, да ги одгледуваме, да ги инклузираме, да ги праќаме во школу, на кој начин ќе го правиме тоа ако влезот од зградата излегува на булевар? Мене не ми е јасно. Дополнително, бараат образложение од градоначалникот на Обштина Бутил и од град Скопје да ги запознаат со настанатата ситуација за кој станарите велат дека нема да дозволат никакви градежни активности во просторот пред зградите. Протестот планираат да го радикализираат се додека не ги добијат целосните информации за предвидените градежни работи. Тврдат дека со оваквата постапка на надлежните институции го ставаат под ризик животот на нивните деца.